Благодарам, колешке, на репликата. Вака сега. Значи, кажа дека има потфрлање во приходната страна на буџетот и тоа во делот на даночните приходи, кои се изворни приходи на буџетот, дека најмногу потфрлање има во данокот на добивка и тоа цели 18%, колешке, е потфрлувањето. Што значи тоа? Дека компаниите работат со помал обем, дека помалку заработуваат, дека создаваат помала вредност, дека не се рентабилни, така. Е сега, зошто е ова вака? Зборував дека прогресивниот данок, дека покачувањето на придонесите си го праве своето и дека најмногу се чувствува промената или даночната политика што ја воведе оваа влада на приватниот сектор. Податоците го кажуваат тоа. Јас не сум економист, меѓутоа, слушајќи ги колегите, слушајќи го стопанството, анализирајќи го буџетот, гледајќи ги бројките, бројките укажуваат на тоа дека даночната политика на оваа влада е неподобна и измената, нели, воведувањето на прогресивен данок, покачувањето на придонесите се неповолни за стопанството. Благодарам. Реплика пратеничката Симеска Димовска Ане, повелете.